можам да зборувам. Значи, сме на последното издание на Утринска на Телма и се наоѓаме во Телма телевизија. Имавме едно вакво искуство, но кој видел, видел, го повторуваме. Е, сега вака да ви кажам. Еве, вака изгледа едно сценарио на Утринска на Телма. Дали гледате се? Значи, има шпица, па има студио најава, па метео плюс неприлики, па студио плюс сервисни информации, па вклучување АМСМ и така натаму и така наваму. Сето тоа треба да го знаат колегите во режија. Тие не се никогаш подготвени за снимање, но имаме еден Горан кој што ке ни посака здраво. Здраво, Горан, дали можеш овда? Горан? Збира дека може. Така е. Горан или попознат меѓу нас како Срцка, така? Тако звани Срцка. Да. Само да ни кажеш, значи не си ти секое утро вака, но не, кога јас си... Двајца колеги, се минуваме кој прва, кој втора. Доаѓаме во 6.30, секое са бајле. Тука у 6.30 мора да бидеме спремни. Се спремаме, проверуваме миксирите. Тонскиот, аудио, видео, миксерот, компјутерџиите, реализаторот тука ние, тој убавио таму и продуцентот, најглавниот од сите. Значи, чао Дени, чао Туме, чао Бубе, чао Мичи. Се гледаме во септември, да, ама чекај уште малце ке си поправиме муабет, да. До септември, уживанција и со нови сили. Во нови победи, така, се разбира. Да. И сега сакам да прашам, Срцка, кажи ми, која беше најубавата емисија или најсмешната емисија? Најсмешна, па беше ова сега што идеше као ретро готвење. Тие бомбици се, не знам, историски, историски тие се најубави. Се личе, ама на бомбици не личе. Тоа беше превкусно нешто. Е. Има доживја и такви моменти. Нормално повеќето остануваат тука, позади стаклото, дека кај што се врти тркало на среќа, да, тука, ама ние не се гледаме. Заврти на Телма, имаш исто така, бурна беа во режија на Заврти на Телма. Заврти на Телма, вртење, луѓе, комуникација, турбо, турбо. 500 на сат. 500 на сат. Колку сме ние како новинари доследни до на што ке го ставаме во сценарио? Па, морам да ги пофалам сите. Релативно е добро, освен некојаш гостин се десува гостин да закасни, па да се помести нешто. Генерално се држиме сите до сценарио. Сега секогаш има исклучици, нешто некогаш е подготвено, неподготвено. Инсерти и прилози, пошто е, се разбира се, во тоа, живо. Се во живо, се може да се деси. Каде додедам? Ајде, јас. Да ни покаже Горан Срцка, покажува како во живо тоа го правиме. Ајде, што прават водителите? А, што прават водителите? Па водителите чека да пушните Тони Слика. А? Еве, чекаат водителите. Е, кај сте убави! Се слушаме. На сите екрани сме. Не знам дали сме во живо сме, мислам, дали се слушаме, не знам. Во живо, да. Во живо сме. Поздрав до режија. На неколку метри од нас. Јао. Ние сме сега. Томе може се. Ето го, Наум. Е, Наум е на лица место секој утро со Кате. Како те наместија, Наум? Ме наместија топ. Шеф. Што беше најтешко за Наум? Станување? Не. Утринското кафе. Значи, гласаме за тоа да се отвори некој кафичка што ќе има кафе во 7.30. Ве молам следна сезона. Може. Може. Срцка, ке пиема? Ајде. Чекаме се како ќе изгледа ова. Томе, можеш да збориш сам со и да снимаш и да збориш? Можам, све можам. Ајде, ќе зборам. Ајде, идеме, три. Чека, не сме наместени. Чекаме, не се наместени. Чекаме, не се наместени. Ајде, чекаме. Одиме. Марика думаше, Марике, кирко Марике, земи го, кирко
Георгия, Георгия, първете крия. Вземи го, Кирко, Георгия, Георгия, първите крия. Слуша, Марика, майка си, взете го, Георги, бекрия. Георгина, Марика, думаше, Марике, либе, Марике. Опа! Филядарка, мама, не я вракаме! Опа, не я вракаме! Што кафиня има тука? Марике. И сега по сценарио, знаеш унија? Што ни? Вака се вика тоа. Доста, доста пиета се. И ја зима. Чека, чека да го исклучам ова. Ке одиме на кај студио, ама не мора цело време да не следат. Наум колку можеш толку, може така? Идеме. Ајде, одиме. Ајде, идеме. Мора надвор да излизаме. Мора надвор да излизаме. Кога ли? Чан ми да. Да бидам кавалер. Сршка, колку години си во Телма? 11 години. Видите, одат на кај студио. Но, она што сакам да го споменеме, дека овој од е по краткиот пат во студио, затоа што, веројатно, да, Кате сака да побргу да стигне и ќе издадеме затоа што имаше мал проблем со штиклите, па некој биде оправдан, а? Се смеете, кажи, кажи, кога може она се да издава што се случува на утринска, може ми ние да издадам. Не види Марко, он кажува се во и Марко, Марко е издајцата. Како рече Марина, избега, ако сум бил во времето на партизаните, ако некој нешто ми кажал, тоа ќе било издадено. Така што некако не можам едноставно доаѓа така некако да ги споделувате работите. Нема како велат, најискрениот збор е вистината. Така е. И еве ги тука се слушаат чекорите. Кеко Марике. Добре ли дојдовте? Керко. А не ете така. Е, Ката, како сме да пречекале, гледаш? Прпат сме вака. Тоа не цопника се погужи за микрофонот. Дај ми микрофон. Еве ни го истрцка. Микрофонот кај Ивана. Микрофон кај Ивана. Да, да, да. Ево од овој. Земнички. Последните минути од оваа ребрендирана и убава нова сезона, така? Да. Од лице место директно во студио. Си изнатрчам. Си изнапејав. Си изнапејав. Да. Добре ме се напејав. Тома добре ме. Да. Одлични бевте и ние тука ве гледавме и си коментиравме и рековме дека добро е што започнавме сезоната со пеење и ја завршивме со пеење. Добро. Така. Ќе продолжиме новата со пеење. Да, Катуш, како рече вчера околу 300 и колку линкови? Не се рачунавме, а по 15 линка во недела, 42 недели, тоа се точно 630 линка. 630 линка, а ние не знам за математички кој израчуваме колку емисија, ама како и да. Данас тешко дека ќе се фати математиката. Да, ама како и да. Почнав да пресметувам, вие ми рекавте доста со бројки. Да. Јас сакам да пресметам колку гости ни продефилираа во студиото во од 22 септември беше 19 март. 22 септември, да, и ако не сме, јас не сум успела да ги пребрам. Па сигурно се над 600 гости. Јас се обидував за себе, барем во мојата рубрика да си кажеме, да пресметам дека ако по 1,5 гостин или по 2 во просек на ден, 5 дена неделно, по 4 седмици во месецот и така 9 месеци, првата сезона, значи биле прилично над 300 гости. Значи по 2? Некогаш и пута 4. По 4, околу 700 луѓе. Како и да, јас би сумирала вака дека навистина голем број на луѓе низ годиниве, но и низ оваа сезона ни продефилираа тука во студиото и веројатно ќе се служите и вие, си создадовме нови пријателства со некои од нив и тоа е еден од можеби главните и убави бенефити на оваа професија. Но најважно од се е што ја задоволивме и публиката која што секогаш знаеше да ја препознае нели она разлика во ТВ Етерот и да си пушти утринска на Телма и да ужива со сутринците. Ми генерално имавме многу малку стресни моменти од типот на нели утринска е, па се случува некогаш и некој да задоцни или да не дојде, но во секој случај многу малку беа тие нели. Ај, тоа е ненад пропратен дел од живота. Да, некој пат ни е тешко да станеме и да се расуниме. Некој пат Љубац вика, кажи на 600 линкови.
Добро, Љубат, 600 лига и онда се повали. А зошто тоа? А сега и од тонецот од колку да, со потенциометар од колку кревање на тонецот. Да, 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 иако да го поканиме продуцентот да колку батерии се потрошени, а? Не знам, не знам. Дали ќе Дали ќе успее Томче само да ни притрча до студио, не знам, али како и да е, секој подеднакво беше заложен, може би ние бевме се думина што се вели на камера секојдневно, меѓутоа има една огромна екипа која што даде цел ентузијазам и енергија за да се реализира секој подеднакво издание или епизода на Утринска на Телма, ама ние ќе ви заблагодариме за можеби секоја наша препорака. Ако имавте најдобро прочитани книги, а тоа беше дојдено од оваа адреса. Ако ги подготвите најбавите рецепти со нас или најдобрите смутија или добро се будете, ќе ви заблагодариме уште еднаш. Ако успеавте да уживате во некој од оние културни настани кои што ги препорачавме, ако успеавме да дадеме препорака како да се бележи берзата добро со биткоини и за тоа ќе ви заблагодариме со дебатите, криптовалути, да, сите теми мислам дека веруваме дека ги донесовме на Извини, Марко, што ги дефлеја, ки нам се поканува господинот Томе, главниот продуцент, да се јави во студио. Да. Ако го донесовме наум тука, наум зад камерата, еве го Томе. Ало, дали се слушаме? Томе, повели на лице место овде. Повели физички, Томе, ако успееш да стигнеш. Кога сме кај физички, добро е што генерално повеќето од емисиите можевме физички да ги направиме и со нашите гости. Имавме предизвики пандемиски. Да. Се надеваме дека тоа така ќе остане во историјата. Да, што се лисува... Кога рече немавме многу стрес, викам како немавме стрес, таман тргнавме нов пандемиски бран. Па потоа некои несреки, па војни, па поминавме прилично па, стресни стрес, моменти. Стрес во типот на откажување на гости и пополнување термин на емисија во живо. Но во секој случај имаше стресови такви, немили настани кои што мора да се третираат и веруваме дека успешно професионално го направивме тоа. Да, не само тоа, и останавме позитивни и ја ви благодарам за тоа, бидејќи ето можеби на младост на годините малку, можеби на тоа успеавте и од мене, ми забележувавте често дека малку се смеам, меѓутоа такви беа сериозни работите, но е. Многу ми е драго што се завршив со кадар на насмевка. Да и јас се извинувам, значи не можам да стигнам моментално во студио, ми се заблагодарувам на сите. Не прати го љупче реализаторот. Поздрав Томе и е благодариме нели на сите во режија и овде веќе терминот ни е да, да само можам уште една реченица ја да дадам, колега. Да го завршиме кругот ако може. Значи, да, бомбиците ги направивме, ги изедовме вака или онака, а она кое што е така се надоврзам и вие кој што го кажавте колеги, со оглед на професионализмот веројатно и она кое што од месец септември па до денешен ден го правевме утринската програма, не водеше токму таа наша релација колегијална и сето она кое што го поминавме да може и покрие емоциите во однос на периодите кои што ги поминавме согласно со сите случувања кои што беа во изминатиот период да се одржиме на тоа ниво и да може квалитетно да ги истераме сите овие утрински програми кои веројатно ќе ги продолжиме како што испоминавме со Нина денеска на почеток со ист континуитет, може би со поголем интензитет во иднина, односно повторно од септември, им кажавме малку на гледачите дека се подготвуваме за новата сезона. Да, школска година и нова сезона. Да, така е. Убаво кажано, колешки. А благодарам, колега. Благодаруваме с Богом, довидување. Да. Довидување до септември и одморете се и уживајте во летото. Чао, чао. Писна. Моја, да, Марика, Дума, Маше, Марика.